За само пет дена влезот во земјите од Европската Унија ќе се регулира според системот за влез и излез, наречен ЕЕС. Овој нов дигитален систем, велат од МВР, претставува една од најзначајните реформи во областа на граничното управување на Европската Унија, заменувајќи го досегашното ставање печати во пасошите со електронска евиденција на биометриски податоци, фотографија и отпечатоци од прсти, како и точни записи за датумите на влез и излез. ЕЕС се однесува на сите државјани од земјите кои не се членки на Европската Унија или Шенген зоната и кои патуваат за краток престој до 90 дена во рамки на 180 дена. Тоа ги опфаќа патниците кои се ослободени од виза за влез во Европската Унија, патниците кои поседуваат виза за краток престој. Граѓаните на земјите членки на Европската Унија и на Шенген зоната не подлежат на новиот систем. Посочуваат од МВР. Оттаму појаснуваат дека при првото патување по воведувањето на системот, патниците ќе поминат низ целосен процес на регистрација кој вклучува фотографирање, скенирање на отпечатоци од прсти и внесување на податоци од пасошот. За да се олесни процедурата, на граничните премини ќе има и пунктови за самопослужување, а можно е и претходно предрегистрирање преку мобилни апликации. Министерството за внатрешни работи апелира до сите граѓани на Република Северна Македонија кои планираат патувања во земјите на Шенген зоната да се информираат за новите правила и постапки со цел нивните патувања да бидат навремени, безбедни и без непотребни доцнења.